Гевгилија доби пречистителна станица со капацитет да прочистува отпадни води во населени места со 30.000 жители. Надлежните очекуваат овој објект да ги задоволи потребите на регионот во заштита на животната средина, подобрување на квалитетот на водите и здравјето на граѓаните. Ова е петта пречистителна станица која е пуштена во употреба годинава со вкупна инвестиција од над 10 милиони евра. Во реката Вардар нема повеќе да се одлеваат отпадни води кои се генерираат од општина Гевгелија, туку пречистена вода од самата станица. Квалитетот на водата на река Вардар низводно од Гевгелија ќе се подобри, со што ќе се исполнат барањата од рамковната директива за води кои се однесуваат на третманот на отпадните води и меѓународните речни сливови. Вкупната вредност на оваа инвестиција од преку 10 милиони евра, од кои 6,7 милиони евра се обезбедени од швајцарската влада за проектирање и изградба на прочистителната станица по најсовремени европски стандарди, 1,8 милиони евра од владата на соседна република Грција за изградба на административна зграда, линија за мил и други градежни работи и повеќе од 1 милион евра од владата на Република Македонија и општина Гевгелија за изградба на колекторот, пристапниот пат и систем за заштита од поплави. Политиката на Европската заедница за заштита на животната средина се наша заедничка цел, истакна заменик министерот за животна средина Јани Макрадули. Во областта на животната средина слободно можеме да кажеме дека 2018 ќе остане запаметена како година на пречистителните станици. Денес и Гевгелија се приклучува на градовите каде со отварањето на пречистителната станица заживуваат европските стандарди во областта на пречистувањето и третманот на отпадните урбани води. Впрочем, патот кон Европската унија е токму тоа. Задоволување на строги европски стандарди кои за цел имаат подигнување на квалитетот на животот на граѓаните. Денес само се потврдува стратешката определба на оваа влада за поинаков пристап кон ова област. А аргумент плюс ќе бидат и активностите поврзани со престојните пречистителни станици во Битола, Тетово, Штип, Брегалничкиот слив и Скопје. Градоначалникот на Гевгелија Сашко Поцков истакна дека со реализираните грантови од европските фондови, Гевгелија и останатите соседни општини ги следат вредностите на Европската унија